Меліке, да се земе, Мелі. Що? Ти се омажеш ли за мене? Нили таа ноќ ти каже дека ни е потребно време? Може би така е најдобро. Некои одлуки навидум ќе изгледаат лесни, но последиците од нив ќе бидат видливи подоцна. Кога нема друг начин, притисок и уцена ќе бидат упатени кон комесарот. Малку сакав да го тргнам, а тој даде отказ. И ти си го псувал? Го псувам. Ќе го псувам. Јас велам да го викнеме да зборувам. Ако има нешто за средување, јас ќе во средам директоре, вие не го барајте. Но дали неговата гордост ќе дозволи тој да стане послушник? Ти си многу тежок човек, Такер Кемал. Не. Не сум тежок. Добар сум. Послушај ме ти мене. Погрешниот предводник може да направи само хаос. Каде ваха? Не дошол, испротив да видат, се бара. Да не биде татко ми без информацијата.